Да одиме корак напред, тоа значи излез во Европа. Не беше едноставно составување на екипата на Пелистер, пошто и самите знаете дека доста играчи напуштија, за краток временски период требаше да се состави една сосема нова екипа. Еве и самите гледате дека и последниот играч што го добивме, го добивме пред 10 дена. Имаше некои мали проблеми кои што не беа реализирани уште од лани, али мислам дека полека, полека се консолидираме. Припремниот период го поминавме во голем дел во Битола, одигравме доста натпревари и од најголем значај ни беа натпреварите на турнирот кој што го организиравме во чест на Боро Чурлевски, каде што присуствуваа, видовте и сами, позначајни екипи, сериозни екипи, и таа ни беше последна проверка. За екипата можам да напомнам слободно дека сме, за разлика од прошлата година, многу поквалитетни. Таа е и целта на, овај, и на клубот, значи полека да растиме и, овај, сигурно сите играчи овие две недели, значи последни, кој што кажав дека последни натпревари ни беа на турнирот, значи со нетрпение го очекуваме првиот натпревар со Работник. Се надевам дека битолската јавност ќе присуствува на еден добар спектакл, на едно добро ниво на ракомет и се надевам дека во иднина исто ќе растиме се повеќе и повеќе.